Европскиот фронт нема да учествува во гласање на една власт и ново мнозинство која е потполно делегитимирано кај албанското гласачко тело и другите етнички заедници тука во Северна Република Македонија. Изразуваме револт што ова мнозинство го почнува првиот ден со обид за да се спречи слободниот говор и изразување на пратеник, на пратеници. Иако беше договорено да се консумира целава листа кои се пријавени за збор, во последен момент интервенираа преку реплики по ист терк, како и 2017, кога оневозможува за да се случи промената на власт на мирен и демократски начин.